Најмладите фудбалери почувствуваа како е да се биде како сениорите и да се игра против екипи истоимени на второлигашите од Истокот. Драганица купот, кој секоја година се одржува во Кочани во чест на покојниот фудбалер Драган Михајлов Драганица, и годинава пречека млади фудбалери од повеќе екипи од Источна Македонија. Со мало задоцнување, но сепак го организираме по 12-ти пат овој традиционален турнир Драганица куп. Поради временските услови малку задоцневме, но еве, се потрудивме со четири екипи да го организираме за оваа година. Скромни, но сепак за секого има по некоја награда обезбедено. Учествуваат четири екипи, нашата Осогово, Слога Виница, Беласица од Струмица и од Радовиш. Откако екипите на Осогово и Беласица славеа над Слога и Плачковица, поразените екипи играа за трето место во дуелот кој Плачковица излезе како посилна со високи 5 спрема 0. Во финалето се судрија екипите на Осогово и Беласица, натпревар кој во регуларното време заврши со 0 спрема 0, а на пенали славеше Беласица со 4 спрема 5. Најдобар стрелец на турнирот беше Љупче Пеов од Осогово со три постигнати голови. Филип Лазаров од Беласица е најдобар голман, а Митко Андонов од Осогово е најдобар играч на турнирот.